Несомнено, погледите на љубителите на двојката утре ќе бидат свртени кон проби Штип, каде што ќе се одиграат финалните надпревари во Купот на Двојкарската Федерација на Македонија. Проби Штип е подготвен уште еднаш да се покаже како одличен домакин на завршницата на Купот, а одбојкарите ќе се обидат да ја освојат титулата. Женското финале ќе започне во 15:30, а во него ќе се сретнат работнички жени и антаволеј, додека машкото финале ќе се одигра со почеток во 18 часот, а во него домакинот Проби Штип ќе игра против Шутово од Кичево. Надпреварите ќе се одиграат во спортската сала Софија Петровска, а влезот ќе биде слободен.